Специјалисти испратија пет барања до владата, Министерството за здравство и Фондот за здравствено осигурување, од кои бараат решавање на проблемите со кои се соочуваат со години. Навремено исплаќање на договорените буџети, зголемување на мрежата за да можат да отворат амбуланти и во помалите места, да се обнови апаратурата и да се исплатат парите за лекување на крводарителите. Лекарската фела, повторно кажувам, е интелектуална фела, која што очекува, нормално, оној кој што е поставен некаде, како институции кои што постојат во државите со години наназад, да се грижат и да си бидат соодветно исполнителни во своите задачи кои што им се поставени за работа. Но бидејќи е навистина е долг периодот од 5 години, значи не станува збор за 5 месеци, станува збор за одредени интернисти кажаа дека тоа е навистина цели пет, сметавме дека потребно е писмено да се обратиме и овие услуги кои што се обавени, кои што се реализирани, да си ги добијат докторите кои што ги обавиле тие прегледи, да си ја добијат сумата која што треба да ја добијат, која што е договорена во однос на нивното работење.